Почитувани гледачи, ја гледате најновата емисија од серијалот емисии Зборуваме за хендикепот во рамки на проектот Попреченоста е прашање, а не перцепција. А денеска со моите гости ќе зборуваме за образованието и за вработувањето на лицата со посебни потреби. Добро дојдовте во ова најнова емисија. Добро ме најдовте, благодариме на поканата. Така. Мој гостин е господинот Ахмет Чазими од секторот за јавни дейности. Па најпрвин со вас ќе почнам, значи какви можности имаат лицата со посебни потреби во образованието конкретно каде што и започнуваат во основното образование. Кои се можностите кои што им се нудат во рамки на основните училишта? Значи во Тетово ние имаме две училишта кои што имаат паралелки за децата со посебни потреби и пред да се запишат учениците во основните училишта, првично ние правиме интервју со учениците и во тоа интервју со психолози и со стручните служби на училиштава тие се насочуваат за тоа дали се за редовна настава или пак треба да одат на посебни паралелки. Во овој контекст добро е да се напомене дека се обидуваме претежно да тие бидат интегрирани во редовниот образовен процес и каде што има можности за да децата кои што имаат некако вид на попречености кои што може да се интегрираат во редовниот образовен процес, нив да ги интегрираме и да бидат дел од редовниот образовен процес и на тој начин во интеракција со другите ученици да бидат што повеќе интегрирани и во општествениот живот. Но имаме и такви случаи каде што е потребно да се има специјална настава за нив и за среќа во општина Тетово ние имаме две училишта каде што имаме специјални паралелки каде што се насочуваат децата со посебни потреби. Тоа е училиште во основното училиште Лирија и основното училиште Титиш и во двете овие училишта сме со кадар кој што се од професионален кадар снабдени и дека во овие училишта многу професионално се има пристап кон децата со посебни потреби. Во овој период, освен делот каде што е нивната стручна подготовка на професорите, на стручните служби во училиштава, големо внимание дадовме и на условите за изведување на наставата, така да направивме и многу инвестиции во двете училишта, посебно со делот на децата со посебни потреби, така да тие се снабдени со материјали, со можности и со модерни услови за следење на наставата. Во овој контекст имавме и добра соработка со меѓународни организации, со странски амбасади, со донации од овие амбасади, од бизнес секторот и со буџетот на училиштава и од страна на општина Тетово се снабдија со најдобри материјални средства и услови за следење на наставата. Покрај ова, за децата кои што имаат оштетен вид, од оваа година во основното училиште Братство Медјани во насибата Дреновец се стави во употребна лабораторија каде што е посветена само за децата со посебен вид и овој проект го реализиравме во соработка со странски партнери и заедно со општината се изгради една многу модерна лабораторија каде што сите деца кои што се од Тетово и регионот и кои што имаат оштетен вид па и повисок степен на и до слепи лица одат во оваа лабораторија и ги реализираат во наставни активности. Целокупната оваа лабораторија е снабдена со Браево писмо и со сета потребна документација и сите потребни средства за лицата со посебен вид. Еве и денеска со еден настан кој што го имавме во средното стручно текстилно училиште Ѓоче Стуџевски со една странска повторна фондација ставивме во употреба една лабораторија за дизајн. Исто така беа донирани и колички за
учениците со посебни потреби, така да во нашата надлежност што ние од локална самоуправа, ние ги превземаме сите потребни мерки, ги реализираме сите потребни активности за да овие ученици кои што имаат посебни потреби да бидат ситуирани и да бидат еден целовит дел од образовниот процес. Затоа ние се обидуваме тоа да го реализираме и се надаваме дека се што е потребно и што е во наша надлежност, тоа им се нуди за учениците и за нивните родители. Така. Еве, значи, образованието и вработувањето се две спојви работи, конкретно за лицата со посебни потреби, кога ќе завршат основно образование, што со нив понатаму. Мој гостин е Томислав Трифуновски од Агенцијата за вработување на Тетово. Кои се можностите кои што ги нуди Агенцијата за вработување на овие лица? Значи, Агенцијата за вработување, Центар за вработување Тетово, нуди повеќе можности за сите невработени лица, како и лицата со посебни потреби. Можеме да кажеме дека во моментот сите активни мерки и политики кои што се нудат преку Агенцијата за вработување, преку оперативниот план кој што се носи на ниво на тековна година, значи во претходната година го донесовме за 2019 година, имаме повеќе мерки и за сите ранливи категории, па така и за лицата со посебни потреби. Секако, лицата со посебни потреби потребно е да имаат лични документи и податоци како би можеле да се евидентираат во Агенцијата за вработување. И со првата евиденција, со давањето на првите податоци, како документ, како квалификациона структура, според таа квалификациона структура можеме да ги понудиме кај како активни баратели на работа, кај работодавачите кои што изразиле потреба за вработување на таков кадар. Суштината е следна, сите лица кои што се активни баратели на работа, па така и лицата од ранливи категории, лицата со посебни потреби, во кои што спаѓа таа категорија, им нудиме две основни категории на мерки, и тоа во проектот самовработување, кој што го работиме како комплементарно, заедно со Агенцијата за предприемништво, нормално преку Министерството за труд и социјална политика, и UNDP како основни двигатели во тој процес, во еден период на селекции и на обуки низ центрите за вработување. Им се овозможува на сите оние кандидати кои што лица со посебни потреби, кои што се изјасниле преку нашиот систем, а во моментот ги има 25 според бројката како пријавени, тоа не значи дека тие не им се овозможува да се пријавуваат, но тоа оставаме на лицата со посебни потреби да се пријават во нашите агенции, како би можеле да го остварат тоа право, да можат низ тој процес од 3 до 5 месеци да основаат фирма врз основа на одредена нивна бизнис идеја. Секако, условите кои што важат за лицата со посебни потреби и останатите лица важат и за сите други лица, така да лицата со посебни потреби мораат фирмата да ја држат 2 години минимум, средствата кои што работат не се нивни во тој период, но после 2 години можат, тие се неповратни грантови средства, зборуваме за средства, алати, машини, кои што се нови и од овластен македонски добавувач, сето тоа како помош за фирмата да обстои тие 2 години и да се најде на слободниот пазар на трудот како нова фирма, која што се отвара низ тој процес преку централен регистар. Сите делови од тој, да кажем, план и програма во текот на тој процес се во Агенцијата за вработување бесплатни. Значи, Агенцијата го овозможува тој процес на обуки и низ тој процес ја отвараат фирмата и се појавуваат за прв пат на пазарот на труд. Вака, господин Чазими, колку има паралелки, нели, со лица со посебни потреби во рамки на основното образование? И дали има доста лица кои што се вклучени во, нели, наставата во останатиот дел од образованието во рамки на основното? Така да, во двете училишта, едното во Лирија, бројот на ученици за ова учебна година е околу 50 ученика кои што ја следат наставата во Лирија, додека пак во Кикиш бројката е околу 30 ученика. За ова учебна година зборуваме, зашто сега се во теки уписите за новата учебна година, додека пак имаме и 10
ученици кои што се во другите основни училишта кои што ја следат наставата. Така да за овие други основни училишта каде што не се следи наставата за учениците со посебни потреби во специјалните паралелки, тие зависно од потребите се класифицирани, но не се држи некоја посебна евиденција за нив. Имаме деца кои што се со аутизам, имаме деца кои што имаат разни специјални други потреби, но сите тие се интегрирани во редовниот образовен процес. Но имајќи предвид дека работата со овие ученици е малку поспецифична во споредба со оние што во другите во редовната настава, ние ве 2 години поред заедно со UNDP го реализираме уште еден проект каде што се ангажирани 20 лица кои што се специјализирани за работа со деца со посебни потреби и тие работат стриктно во оние паралелки каде што се овие деца и специјално се работи еден на еден со овие ученици и се следи развојот на учениците. И многу се резултатите позитивни од тоа што се достигнува со работата поединечно со овие ученици. Тежнееме да што повеќе ги вклучиме во редовниот образовен процес само оние кои што се со многу голема потреба од специјална настава, тие се во овие 2 специјални паралелки. Тука треба да се напомене дека во овие 2 наши училишта ние даваме услуги не само за учениците кои што се од Тетово и од руралните села кои што се од општина Тетово, туку имаме ученици кои што се и од другите општини од Полошкиот регион и кои што доаѓаат и ја следат наставата во овие 2 училишта. Рековте, станува збор за проект на UNDP за овие персонални асистенти. Што кога ќе заврши овој проект? Дали има некакви шанси, условно кажано, овие педагози, психолози, дефектолози да бидат вработени, понатаму да продолжат да предаваат во овие редовни паралелки каде што има лица со посебни потреби? Ако има толку добар успех, нели? Потребата е голема за да се вклучат во образовниот процес, да се вработат лицата кои што завршуваат дефектологија и во последно време имаме неколку лица од Тетово кои што веќе се здобија со дипломи, кои што се за оваа специјална настава. Во споредба со пред 3 до 4 години, кога во Заводот за вработување Тетово ниту еден вработен дефектолог. Но во последно време бројката се зголемува. Имавме реализирани и 2 конкурса за прием на дефектолози во училиштето во Тетово, но треба да се направи еден поголем проект каде што тие ќе бидат вклучени и ќе се добијат нови финансирања од страна на Министерството за финансии, од Министерството за образование за нивното вклучување во образовниот процес. Нашата соработка со надлежните министерства е во добра комуникација, сме побарали од нив за да се тоа има предвид и овие лица да им се реши и статусот на вработување, колку што сум ги слушнал и надлежните министри од 2 министерства, сите лица кои што се вклучени во овој проект низ цела држава ќе бидат нивниот работен статус. Се надаваме дека тоа ќе се реализира. Ние секоја година сите училишта во месец јуни бараме писмено од Министерството за образование и финанси да не се одобрат средства за нови финансирања, нови вработувања, претежно за вработување на лица кои што имаат завршувана дефектологија, па и за психолози и педагози и социолози во оние училишта каде што тие моментално недостасуваат. Овој процес да се надаваме дека што побрзо ќе се реализира и дека ќе имаме во сите училишта кадар кој што ќе биде соодветен за работа со овие ученици. Реално со професорите кои што се вклучени, наставниците кои се вклучени во работа со децата со посебни потреби се специјализирани за работа со овие ученици и во последните години се забележува дека имаме голем напредок во
процесот на инклузија и на образование на децата со посебни потреби. Како и останатите, така и лицата со посебни потреби имаат проблеми во образовниот процес, меѓутоа и при постапките за нивно обработување. Нашата екипа подготви репортажа за проблемите на овие лица, па предлагам да ја погледнеме, потоа ќе продолжиме со емисијата. Голем дел од децата со инвалидитет немаат можност до крај да се школуваат. Тие пак кои успеваат да завршат високо образование не може да се вработат. Дритон Фетај од село Пршовце, лице со посебни потреби, има завршено правен факултет. Со години се пријавувал во Центарот за вработување. Бил повикан од една фирма за работно место според неговото образование, но кога дошол на интервју и кога собствениците увиделе дека станува збор за лице со посебни потреби, му понудиле работно место хигиеничар. Дритон револтира не сакаше јавно да зборува пред камера за дискриминацијата на општеството кон него, ни раскаже неговиот татко. Јас како родител сум загрижен за моето дете да седи, што има завршено факултетот и сакам да се вработи негде. Молам некој да ми излезе во помош. Колку време се соочувате со овој проблем? Па има 2 години. 2 години кога завршил факултетот, седи дома и јас сум без работа, стечаен работник. Со тоа социјална работа не можем како да излезем на крај. Колку е тоа лошо и за неговото здравје дома, што се затоа што подобро е на работа кога ќе иде? Па го гледам детето се загрижува. Загрижен ми седи нон-стоп. Без работа, вика, тато сум завршил факултет, а седим дома. Седим дома и чекам, викам, ќе чекаме се што да правиме. Зашто некои не повикуваат, не повикуваат на разговор и кога ќе слушнат дека има тоа и го избегнуваат разговорот или сега јас сум не знам што да во неизвестна ситуација сум. Кога станува збор за вработување на лицата со посебни потреби, подобра не е состојбата ниту во институциите. Например, во општина Тетово од над 500 вработени, само 5 лица се со инвалидитет. Мамут Изир е еден од нив, но тој како и останатите се соочува со безброј инфраструктурни препреки во самата општина, а голем проблем е што се уште не може да добие решение на неопределено време. Веќе работам во општина Тетово веќе 9 години. И каде што уште не ми е статусот како со решение, без статус сум уште, али верувам дека во еден начин биде тоа, пошто во локалната самоуправа општина Тетово имаме што се вработени како инвалидни лица, се веќе четворица, само еден е со статус како инвалидно лице. Ако се мислим ја што сум малку подвижен и другите, тие што се малку потешни, например, количкаши што се, нормално тие ми треба поче услови, не само во канцеларијата да биде пристапна на некој, не му треба и тоалет и тоа што да ги извршува тие секојдневните работи. Сега и пристапноста е до објектот е малку потешко за тие лица што се со количка. Но проблемите на лицата со посебни потреби започнуваат од нивната најмала возраст во образовниот процес. Основните училишта подолг период се соочуваат со недостиг на дефектолози, психолози и педагози. На поголема пречка, оваа категорија ученици не идуваат кога треба да продолжат со средното образование. Во Македонија постојат само 2 специјални училишта на македонски, а на албански јазик ниту едно. 14-годишниот Ардит Јусуфи од Тетовско Пршовце нема каде да го продолжи своето образование, откако минатата година заврши 9-летка во основното училиште Лирија во Тетово. Тоа е дете со посебни потреби и досега се школуваше во специјалните паралелки во Лирија, но средното специјално училиште за него и за сите деца кои следат настава на албански јазик нема. Сега е затворен во својот дом и двор како во стакленото звоно, без социјализација, комуникација и можност за дружба која му го овозможувало основното училиште во Тетово. Неговиот татко вели дека тој станува се понервозен поради изолираноста. Имамо едно дете со посебни потреби, значи да речеме, тоа е завршил 9-то оделење у школа овде кај у Лиријата, сега останал дома. Значи на средното не е уште, не уште него не сме го однеселе.
Зошто таму детето ми е тако, значи дека треба да биде родителите да го однесат у школа, пошто овде у Тетово да речемо нема тоа школото специјална паралелна, значи треба да идеме у Скопје да го однесеме, а или он не е свесен дека сам да иде да јаде, да речемо, или да иде него е потребни, значи не е свесен за тоа и за тоа не сме го однеселе у школа. Да, у Тетово. Сакаме, дај Боже да има тоа школото специјална паралелна на албански јазик и да ги однесеме детето, не само и ја, него сите што сме тука. Мислим и тие ќе ги прифатат тоа да го однесеме у школа. Кога завршил вашето дете? Па сега ова година завршило, да реч, од 9-то одделение и од тогаш седи дома, значи тоа. Што прави преку ден? Нема активности никакви? Не, преку ден да речемо у дома, тешко иде и на гости да речемо негде да шета или, значи само дома седи. Како Арди, така и многу ученици албанци со посебни потреби остануваат само со завршено основно образование. Меѓу нив се и неколкуто со ученици на Ардит од основното училиште Лирија, кои со многу труд се стекнале со спортски вештини во рамки на образовниот процес, а годинава се вратија со златни медали од специјалната олимпијада од Абу Даби. Но и за нив не постои средно специјално училиште, каде ќе може да се надградуваат како во спортот, така и во други области. Од секторот за образование при општина Тетово велат дека дел од учениците со посебни потреби кога ќе завршат осмолетка ги препраќаат во стручните средни училишта со цел полесно да се снајдат на пазарот на трудот, односно да најдат работа, но поради немање на специјален кадар и услови соодветни за нив, не сите можат тука да го продолжат своето образование. Затоа е неопходно да се отвори специјално средно училиште за деца со посебни потреби на албански јазик, зашто имаат поднесено барање до Министерството за образование и се надеваат на позитивен одговор. И психолозите велат дека развојот значително се подобрува кај лицата со посебни потреби, кога практично го поменуваат времето во одредена група како училиште и слично. Снежана Стојановска, психолог од основното училиште Андреја Савески Чичиш, тоа лично го забележала кај учениците со посебни потреби, кои следат настава во незиното училиште. Па вака да ви кажам, како психолог во училиште во кое постојат паралелки за деца со посебни потреби, и перманентно го следиме нивниот развој, напредок и однесување, нели? И сметам дека за секое дете мора и треба да му се даде можност да биде вклучено во воспитно-образовниот процес, всушност да биде вклучено во некоја социјална, општествена група. Не само кај децата што носи знаења, стекнување на нови знаења, него се развиваат и други пропратни вештини и навики. Припаѓањето во група, самото дете учи преку обиди и грешки, го слави својот успех и сето тоа носи позитивни чувства и едноставно се чувствува вреден и корисен во своето живење. Стекнува нели социјална култура, животни навики и сето тоа го прави да биде и поодговорен и подоследен во извршувањето на секојдневните обврски. Мислам дека треба да се продолжи со образованието, покрај завршување на основното образование, да има можност да го продолжи образованието во средно училиште. Мислам дека покрај завршувањето на основното образование треба да се даде можност на учениците да го продолжат образованието во средно образование, но не по секоја цена, значи зависи од способностите, од индивидуалните способности на самите ученици. Можностите се разбира тука и можностите на родителите и семејството. Доколку има можност и способност детето да продолжи, навистина би било тоа многу добро, но потребно е да се има повеќе училишта за средно образование за овие деца, како што би било олеснет пристапот на самите ученици, нели, да бидат запишани и да продолжат со образованието. Во Македонија постојат само 2 специјални средни училишта за деца со посебни потреби, каде се одвива наставата само на македонски јазик. Едното е лоцирано во Скопје, а другото во Штип. Од специјалното средно училиште Светина Ама Охридски од Скопје велат дека таму работаат со посебни програми наменети за учениците. Со нив
Работаат стручни лица, а целиот наставен кадар има дефектолошка доквалификација. Училиштето ги исполнува сите инфраструктурни услови за оваа категорија ученици, а посебен акцент се става и на вонаставните активности. Од ова училиште истакнува дека ваквиот образовен процес кој го нудат влијае позитивно на развојот на децата, а голем дел од нив се вработуваат и основаат семејства. Ова беше репортажата која што нели ја подготви нашата екипа. Пред репортажата, господине Трифуновски, ви стакнавте дека вработат лица со посебни потреби, ги вработуваат. Меѓутоа, дали има законска обврска, да речеме неколку проценти од нели вработените да ги вработуваат приватните фирми, затоа што тука во самата репортажа погледнавме дека има голема дискриминација кон лицата со посебни потреби кои што сакаат да се вработат во одредени фирми, се да не ги нели спомнуваме тука. Во нашиот регион постојат фирми кои што директно вработуваат определен број на лица во своите, да кажем, услови за работа. Суштината е следна: секое невработено лице со посебни потреби, може да се вработа во соодветна фирма и постои определена процедура која што претходно мора да се испочитува за да се определат законските норми, кои што законски норми ќе овозможат директно вработување во одредена фирма со користење на одредени субвенции. За вработување во соработка со своите работодавачи вработува лица со посебни потреби врз основа на документ, решение, врз основа на донесено од страна на комисијата во ПИОН, регионалната канцеларија, каде што во тој документ пишува за кое работно место лицето е по одредена квалификациона структура задолжено да обавува одредени дејности во самиот процес. Така да сите наши работодавачи кои што веќе имаат вработено лица со посебни потреби, по 3 нивоа можат да, кажам, користат одредени бенефиции за лицата со посебни потреби. Првично треба лицето да биде вработено 9 месеци континуирано на неопределено работно време. Второто ниво е адаптација адаптација на просторот за тоа работно место, каде што се ослободуваат 20 просечни плати на републичко ниво, регистрација на заедница на заштитни друштва, односно доколку одреден работодавач сака да вработи минимум 40% во својата фирма, може да биде ослободен по тој основ на основ на ослободување од персонален данок и од доприноси за сите вработени во неговата фирма. По тој основ некаде флуктуира од некаде 17 до 22 фирми постојано користат по тој основ и во период од 5 години може повторно да самите фирми повторно да побараат на ниво на тип на грантови средства побарувања во агенцијата за вработување за ослободување за одредени машини, алати кои што ги употребуваат во самиот тој дел за вработување на нови лица во самата фирма. Минимумот кој што треба да биде во самата фирма на лица со посебни потреби е 40%. Да. Како што нели ве слушав, се работи за мотивација од страна на државата фирмите да нели вработат лица. Меѓутоа дали сметате дека можеби крајно решение за да нели овие лица не бидат дискриминирани е да се направи некоја законска рамка каде што неколку проценти секоја фирма, ајде да речеме поголема или помала, да вработат одредена процентуалност за лица со посебни потреби. Се разбира дека тоа би било еден од условите, ние сепак одиме кон европски вредности и ние ги како е таму како агенцијата за во земјите од Европска унија, во секоја земја поединечно се разгледува тоа, немаат лимит, но суштината е следна: ние мора да ги прифатиме тие вредности каде што мора да направиме услови за самите невработени лица со посебни потреби, како би можеле прво во нашите институции пристапот да им биде соодветен, односно од самиот пристап, да кажам технички пристап, техничка пристапност подразбира коси, да кажам пристапни подови, да можат да во институциите побрзо да влезат. Знаете дека имаме лица со посебни потреби, со потежок инвалидитет, глуви, слепи, наглуви и така натаму. Сето тоа да допринесе да можат и самите лица да
не се обесхрабруваат да пристапат во самите институции, да се пријавуваат во евиденциите, како би можеле ние како активни баратели да ги искористиме и да ги понудиме на слободниот пазар на труд. Инаку работодавачите, секако вие знаете во услови на економска криза, на финансиска криза, знаете и тешко дека се одлучуваат без одредени субвенции да вработуваат соодветни лица во самата структура. Се работи претежно за микро и мали предпријатија. Се надевам дека и големите фирми ќе размислат по тој основ да вработуваат такви типови на категории. Суштината е следна, да ние овозможиме веќе и во јавниот сектор да може одреден процент да биде законска определба, да можат да се вработат и да вршат определени функции, како ќе допринесат за заедницата, така и за лично ниво да си допринесат за својата работна позиција, а и соодветно на тоа и средствата кои што ги добиваат да го остваруваат своето право по основ на личен доход за себе и за својата поширока заедница, за семејството. Така, тоа беше следно прашање. Какво е вработањето процентуално? Најверојатно ги немате бројките, меѓутоа вие нели сте носител на јавна функција која што има повеќе сектори, дали има доволно според вас лица вработени во јавните институции во рамки на локалната самоуправа и какви се според вас нивните услови за работа? Еве тука видовме едно лице со посебни потреби кој што работи скоро 10 години во општина Тетово, меѓутоа не му е решен статусот, се надева дека нели ќе добие решение за работа, меѓутоа како и тој, така и останатите лица, како што кажа господин Трифуновски, се соочуваат со тие нели инфраструктурни препреки за нормално функционирање. Влез, пристапност и слично. Сега во сите образовни институции во Тетово веќе имаме пристап за лицата со посебни потреби. Во градинките исто така имаме пристап за децата со посебни потреби. Во општината има вработени кои што спаѓаат во оваа категорија на лица. Еве и во прилогот тоа беше кажано. Сега не ги знам бројките во јавните институции, во општината и во државните институции, но има 1% кои што на лица со посебни потреби кои што се вклучени во јавниот сектор. И дали е тоа доволно? Сигурно дека не е доволно, дека е потребно дека уште повеќе тоа да се прошири и бројот на сите оние лица кои што имаат посебни потреби. Треба да се работи и на пристапноста, треба да се работи на сите оние потреби кои што се нивни да се средат. Ние во проектот што го имаме во социјалната сфера во општина Тетово, тоа сме го и предвиделе и за лицата главонемите лица, па и со лицата со оштен вид, да имаме и брајово писмо за кое што би можеле тие да комуницираат со институциите, да има и лица кои што ќе може тоа да го читаат и да имаат соодветна комуникација со нив. Треба да се работи и на инфраструктурни услови. Имајте предвид дека во општинската зграда, таму е сместена само еден дел од општинската администрација. Имате во истата таа зграда се сместени можеби 10 државни институции, кои што голем дел од нив спаѓаат и на централната власт. И така да не е таа зграда само на општина Тетово, туку е една зграда каде што имаме конгломерат на разни институции и каде што и собственоста е на неколку институции. Се работи на проект на изградба на нова општинска зграда. Во тој проект, долгорочен проект, и на тој проект се предвидени и сите оние стандарди кои што ќе ги бидат вклучени и лицата со посебни потреби, така да ќе биде со најсовремени европски стандарди, каде што тогаш кога ние како општинска институција ќе бидеме во наш објект целосно и каде што сите општински сектори и јавни предпријатија кои што се основани од страна на општината ќе бидеме во тој објект, тогаш таму се предвидени сите овие потреби кои што се за лицата со посебни потреби. Се согласувам на тоа дека има потешкоти во нивната секојдневие. Треба да се работи малку и во јавната свест и во културата на
однесување на граѓаните, не само за лицата со посебни потреби, туку и за жените кога излегуваат со деца на улица, понекогаш поради несовесното паркирање на некои граѓани или пак несовесното однесување на жителите, тие не може да се движат со колички по улица. Еден широк проблем, една широка тема која што треба сите да бидеме одговорни на тоа како треба да се однесуваме и да се подигне јавната култура, јавната свест на целокупното население и лицата со посебни потреби да имаат предност при реализирање на нивните потреби и при нивната комуникација со институциите. Злоупотреби секаде има, веројатно и кај фирмите кои што вработуваат лица со посебни потреби. Да прашам господин Трифуновски, дали има злоупотреби големи од страна на фирмите кои што вработуваат вакви лица, како да се отстранат и каде да се пријават тие злоупотреби, кои се најчестите злоупотреби? Суштината и улогата на Агенцијата за вработување не е во тој домен. Ние се трудиме и се трудиме преку нашите активни мерки и политики да им овозможиме на нашите работодавачи од регионот врз основа на оперативниот план да вработуваат што повеќе лица врз основа на активните мерки и политики кои ќе ги нудиме на пазарот на труд. Во моментот имаме некаде активни околу 24 активни мерки, а суштината е најактивни се 4 до 5 активни мерки кои што на нашиот пазар го наоѓаат својот удел. Во услови кога веќе вработуваат, ние согледуваме дека и кај основните активни мерки има соодветни, да кажем, искривување на сликата, тоест одјавување од работен однос по некакви односи, но секако тоа оди на терет на самите работодавачи, бидејќи самите активни мерки се така конципирани да доколку го намалат бројот на вработувања, трпи или ги враќаат средствата самите работодавачи преку УЈП. Друга е ситуацијата кај лицата со посебни потреби, затоа што потребно е и во овој период од 10 години, од 2007 некаде до 2019 година, интензивно се работеше на мотивација на самите работодавачи да вработуваат такви лица. Второто ниво е да се нудат активни мерки и програми од типови за сите оние лица со посебни потреби кои што би сакале да отворат нови фирми. Годинава, например, во самовработување лица со посебни потреби. Имаме 3 лица кои што изразија желба од 292 кои што активно влегува во процесот на обуки, а 305 лица кои што активно како пријава влегува во учество во активната мерка самовработување. 3 лица сепак е мал број, но ние знаеме на пазарот на труд дека тие 3 лица можеби ќе вработаат уште 1 до 2 во својата фирма, така да на ниво на микро и мали предпријатија тие им се овозможува во наредниот период од година до 2 и да се шират со нови субвенции од Агенцијата за вработување. Повторно ќе кажам, упатувањата по основ на кршење на одредени права и обврски кај лицата со посебни потреби, а и лицата кои што фирмите кои што го кршат законот за работни односи, ги упатуваме во Министерството за труд и социјална политика, односно надлежната канцеларија за регионалната канцеларија за труд и социјална политика, каде што сите поплаки можат преку нив да одат, преку инспекцијата да си поднесуваат жалби и поплаки, а и со самото нивно излегување на терен да ги установат тие недоследности и да приидат кон решавање на одредени поединечни проблеми од Законот за работни односи. Значи, најверојатно, тие се злоупотребуваат, меѓутоа додека се на работно место, додека работат, тие не се свесни дека се злоупотребени. Дали треба почесто да ве посетуваат, да ги знаат законите, што им следува, што е најчесто што тие не знаат дека се злоупотребени. И како да го спречат тоа? Самите себе. Проекти преку Агенцијата за вработување, значи нема погрешна врата, отворени врати на Агенцијата за вработување. Нашата веб страна е, да кажам, дневно апдейтирана. Сите нови
моменти што се случуваат на ниво на законски одредби, може да се обратат директно во Агенцијата за вработување, секако и преку промоција на активните мерки и програми, ние ги кажуваме и негативните и позитивните страни кои што ги носат тие активни мерки и програми. Сето тоа допринесува да работиме на свеста на сите лица кои што се активни баратели на работа и други лица кои што бараат работа, а и лицата со посебни потреби. Во категоријата на ранливи категории не се само лицата со посебни потреби, туку се и жените жртви на семено насилство, деца без родителска грижа и така натаму, ромите како такви, така да можеме да кажеме дека и во тој дел имаме одредени субвенции, давање од страна на Агенцијата за вработување, како би можели да се појават на пазарот на труд. Сето тоа, сета таа промоција, сите тие активни мерки и програми би можеле да допринесат за нивно, да кажем, ефективно појавување на пазарот на труд со сите негативни и позитивни последици. Сепак ќе кажам дека Агенцијата за вработување во делот на казнивост не е надлежна, ние може само да сугерираме и на работодавачите и на сите невработени лица, не без правење на сегрегација, така да мора да напоменам дека за тоа сме отворени во тој дел за соработка. Нема вратен човек од Агенцијата за вработување без некаква информација, без дополнителна информација за одреден закон или одредена уредба во тој дел од нашата надлежност, така да ние стоиме отворени и повелете во нашата агенција секоја да кажем информација ќе биде и добро објаснета од наша страна како Агенција за вработување. Така, поголеми шансите се, господине Чазими, кога лицата со посебни потреби завршуваат средно образование, нели, за да се вработат. Меѓутоа, за жал, во Македонија има само 2 специјални училишта за лица со посебни потреби на македонски јазик, а на албански нема ниту едно. Како вие, да речеме, го решавате овој проблем? Иако треба, нели, да го решат централните власти, меѓутоа како наоѓате модуси, модели, овие лица со посебни потреби да го продолжат, нели, образованието? Знаете дека образованието, основното и средното образование е задолжително во државата и за жал децата од Тетово немаат можност во градот да продолжат во специјализирани училишта за посебни потреби. Тие се приморени или да одат во Скопје, во специјалното училиште во Скопје, или пак да на некој начин да се запишат во другите училишта. Ние сме доставиле барање, сме комуницирале и со Министерството за образование и наука, за да во Тетово или во Полошкиот регион да се отворат или паралелки, или пак да се отвори некое специјално училиште каде што ќе бидат опфатени не само децата од Тетово, туку и на поширокиот регион. Имајќи го предвид фактот дека училиштава, овие училишта се државни училишта, не се општински училишта, како и уметничките училишта и спортските училишта, кои што ние ги имаме во општина Тетово, но за децата со посебни потреби немаме вакво училиште и побаравме од нив да се отвори едно вакво училиште каде што по завршување на основното образование тие да бидат сместени и да го продолжат школувањето во вакви училишта. Остануваме со надеж дека тоа ќе се реализира, но не можеме да чекаме зашто генерациите поминуваат и треба да се најде решение за овие деца. Ние во нашите образовни политики направивме стратегија како да продолжиме со оваа категорија на ученици и значи тие имаат слобода за запишување во сите средни училишта каде што ги исполнуваат условите, но ние ги насочуваме претежно во средно-стручните училишта, каде што целта не е да се снабда со некоја животна вештина со која што би можеле подоцна и да се вработат полесно и да имаат подобар пристап во пазарот на труд. Ова наша заложба имаше и резултати конкретни, каде што децата кои што завршуваат во овие училишта се вклучија и во разни меѓународни проекти кои што се субвенцираат од Европската унија во склоп на Ерасмус проективе и да имаме разменување на искуства со другите држави, па да се придобијат и фондови кои што се наменети за оваа категорија на ученици.
Исто така и по завршување на средното сручно образование имаме ученици кои што веќе добиле понуди за работа, се вработени во приватниот сектор, но нашата цел е нив да го насочиме претежно во средно сручните училишта каде што би можела тие да се снабдуваат со знаења. Има ли голем дел од лицата со посебни потреби кои што се запишале во тие стручни средни училишта и се вклопиле и завршиле и се вработиле? Реално кажано, ние имаме различен пристап за овие ученици. Имаме посебна грижа за оваа категорија на ученици, така да се работи со еден специализирани методи за работа, за да тие имајќи го предвид и нивната потреба. Имаме случаи значи немаме ученици кои што го напуштаат образовниот процес или пак се повторуваче. Имаме подруг пристап за овие ученици, но сме насочени за да оние се подготвуваат со вештини и со занаети, за да може подоцна да се вклупат во општествениот живот и да се најдат работа полесно во Тетово. Каков тој пристап е да ги охрабриме тие што гледаат емисијата, затоа што во основното образование имаме специјални паралелки и нормално тие кои што учат лица со посебни во редовна настава имаат персонални асистенти. Како е во средното образование? Значи ние во средното образование сме реализирале многу обуки на професорите што работат со овие деца. Тие се снабдени со лиценци, се следени и разни меѓународни обуки, како да биде нивниот пристап и како да биде нивната инклузија во редовниот образовен процес и како да се работи истовремено со ученици со посебни потреби и со ученици од редовниот образовен процес и во средните сручни училишта, па и со компаниите со кои што се работуваме каде се реализира практичната настава, се има посебен пристап за овие ученици. Сега и време за уписи, после месец дена имаме и уписи во прва година за учебната година 2019-2020 година и ја искористиме и оваа можност за да родителите на оние деца кои што се со посебни потреби, кои што завршуваат основно образование, првично да ги насочиме во специјализираните училишта кои што се во Скопје, таму да се запишат и да бидат сместени и во интернат, но за жал, поради тоа што нема и настава на албански јазик таму, во таков случај може да се обратат во нашите средни сручни училишта, каде што ќе ги чека кадар кој што е подготвен за работа со деца со посебни потреби. При крај емисијата, како последно прашање, каков профил доаѓаат во Центарот за вработување Тетово од лицата со посебни потреби? Има ли доста со завршено средно образование? Кои струки? Има ли доста со основно образование и како тие се насочуваат, дали има за нив доквалификација за да се стекнат со ново работно место? Така, во делот на пријавување во евиденција на невработени лица, Агенцијата за вработување кај лицата со посебни потреби има установено дека претежно лицата со посебни потреби имаат или незавршено средно образование или основно образование, а поретки се случаевите со високо образование. Се разбира, бидејќи целата програма на оперативниот план е предвидена да преку практиканство, обуки за поварување занимања или обука за одредени занаети кои што се дефицитарни на пазарот на трудот, преку такви обуки да им се овозможи на лицата со посебни потреби да лиценци или со сертификати и така да се појават на пазарот на труд. Суштината е што потоа тие веќе се осмелуваат, бидејќи помалку или повеќе неформално веќе работат на пазарот на труд, своето место си го наоѓаат во отварање на нови фирми. Или веќе кај постојни фирми да влегуваат со одредени субвенции што ги дава Агенцијата за вработување. Оттаму и годинава во сите овие категории, а неја напоменавме и годинашната мерка која што лани беше вклучен како регион само Гостивар, годинава и Тетово имаме исто така обука за персонални асистенти, значи за лицата подоцна за посебни потреби кои што ќе ги придружуваат, а во тие рамки имаме 5 лица кои што активно се вклучија во оваа мерка. Очекуваме веќе кај одредените приватни провајдери да почнат со тие обуки, а во Гостивар имаме 10 такви лица кои што е веќе направена група и веќе отпуснаа обуките. А по други основи имаме значи пријавено
кај останатите категории за лимари, за лимари, за бравари, за педикир и маникир, за фризери, за шивачи, основни курсеви, за автомеханичари и нормално како секоја година кај нас во регионот недостасуваат готвачи, кулинари и гастрономи, исто така и таа мерка оди како тековна. Тука се некаде околу 84 лица вклучени, 50 лица во првиот дел ќе слушаат обуки кај провайдерите и врз основа на тоа ќе се стекнат со одредени сертификати, ќе се појават на пазарот на труд. Ние знаеме дека дел од тие лица заминуваат и во странство, остварувајќи своите, но тука ограничување немаме. Зборувам за сите лица кои што учествуваат во обуките, а во овој период, во првиот циклус, во првата половина од до 5-ти месец, немавме обуки за IT вештини, иако се предвидени за основни и напредни обуки. Имавме една мерка која што траеше преку Агенцијата за вработување за финансиска поддршка на правни субјекти. Тука веќе имавме 47 фирми кои што вработија по тој основ, а кај субвенционирање на вработување, во таа мерка имавме голема активност, бидејќи за прв пат се појави годинава и сите лица и сите фирми некаде во пријава влегува 296 во тој основ и остварија право, значи зборувам за сите лица, не само за лицата со посебни потреби. Така да сите активни мерки беа активни во првиот дел на оваа година. Очекуваме некаде дали преку ребаланс на буџет или бидејќи реално некаде од 90 до 95% да кажам се искористени средствата за таа намена. Очекуваме со определен ребаланс на буџет да ни ослободат одредени средства каде што и лицата со посебни потреби ќе можат да си го најдат своето место. Инаку да напоменам повторно, за сите оние лица со посебни потреби кои што сакаат да се појават за прв пат преку основање на фирма, тековно трае од почетокот на годината до крајот на годината. Огласот за нив, така да може да се пријават во Агенцијата за вработување тековно, ќе ги внесеме во нашиот систем како пријава, додека за останатите лица оди по тип на огласување во определен период. Можам да кажам дека лицата со посебни потреби треба да работат повеќе на стекнување на повеќе вештини, како би можеле да се стекнат со одредени сертификати и да се појават кај одредени работодавачи со своји поверувања, а во корист на остварување на личен доход и нормално пошироко за нивната заедница, пошироко и поблиска. Така. Господине Трифуновски, господине Џаземи, благодарам што бевте гости во емисијата Зборуваме за хендикепот. Се надевам дека вашите излагања кои што се дел од заложбите на институциите кои што ги представувате ќе помогнат во полесно образование и полесно вработување на лицата со посебни потреби.